Преостануваат уште 5 дена од рокот на тендерската постапка за избор на фирма која ќе го изработи планот за објектите во кој треба да се сместат жителите од старата касарна покрај спомен Доматасно. Според планот за оваа намена се предвидени 170.000 денари со кои ќе се покријат се вкупните трошоци. По изработката на проектната документација за објектите за домување договорено е да се поднесе апликација за финансирање на овој проект со пари од државата преку стратегија за ромски прашања. Во планскиот опфат се планирани околу 20 градежни парцели за исто толку семејства, истите ќе бидат лоцирани во близина на фабриката за вода. Предвидено е градежните парцели да се со површина од околу 380 метри квадратни, а објектите кои ќе се градат на нив да се со корисна површина од 140 метри квадратни. Во оваа стамбена површина, секој објект треба да содржи 4 простории, односно спална и дневна просторија, кујна со трепезарија и бања. Загревањето ќе биде решено со клима уреди со приклучок на водоводната и канализацијската мрежа. Пристапот до нив ќе биде решен со пробивање нова улица. Општината овој проект го турка со забрзана динамика, па се најавува дека за неколку месеци, односно до почетокот на пролета, ќе започне изградбата на кукичките за сместување на ромските семејства. Со тоа се очекува да биде решен повеќе деценицки проблем со 20 семејства кои тука се населија нелегално и формира еден вид заедница која живее во субстандардни услови со полски тоалети, чешма и одвод на отворено и многу други нерешени прашања.